Како си, кога се видовме, се израдува се. Поима немам што се случило. Ја прашав како е керка ти и она почна да плаче. Викам, зашто плачеш? Не, вика, па не знаеш ти за керка ми, не. Па погина за земјата. Па како погина? Па вика, од Каршија до Нова Македонија имаше руски згради, ниски. А овие живеа Каршија, Македонија, онај театар, Нова Македонија. Во зграда живеа. Сега, зградата нивна не се сруши, а овие другите од Каршија се срушија, тие руските. А таа другарка имала што живее во тие руски, имала роѓендан вечерта. Мамо, молим те, пушти ме на роѓендан, ама и тамо да спијам. И она рекла во ред. И ја пуштила и погина таму со нив, со другите. Цели фамилии погина. Вчера во Москва е парафирана спогодбата за забрана на атомските проби помеѓу Советскиот сојуз, Соединетите американски држави и Велика Британија. Утре во Пула ќе биде отворен 10-тиот јубиларен филмски фестивал. Во Домот на културата Кочо Расин гостува бугарскиот државен циркус Софија. Почеток во 20 часот. Денеска беше најтоплиот ден годинава. Плажите на Вардар беа преполни со капачи, но и со рој комарци, за што треба да им заблагодариме на службениците од Хигиенскиот завод, кои веројатно се имуни на касање од овие инсекти. Програмата за 26 јули. Започнуваме во 5 часот со музика од Плочи. Ќе слушате мелодијата на Шарл Азнавур, Vivre avec toi. Прогноза за утрешното време. Сончево и топло. Драги слушатели, ви пожелуваме добра ноќ. Радио Скопје. Ви се јавуваме од импровизираното студио со својата прва емисија по катастрофалниот земјотрес, што утринава на 26 јули во 5 часот и 17 минути го снајде нашиот град. Список на идентификовани пострадали граѓани од земјотресот во Скопје. Ковач Бранко Повлака Бане. Ковач Станица, стара 14 години, од улица 8 ударна бригада, број 16. Велков инженер Светислав, стар 27 години, Југобанка. Ѓурковиќ Бранко, Гордана, стара на 3 години, улица Ѓуро Ѓаковиќ, број 27. Киро студент, од улица Народен фронт, број 47. Железничка станица, мртви извадени 13, Хотел Македонија, мртви 70, Харпуш 2, зграда 13, 195 мртви. После 12 сато поминавме низ Орце Николов улицата горе, го видовме Панделов, жена и синот и погинаја. Он стави реквиемот од Моцарт.
се сахранувам. И слушаме музика и не спијаме до 2 сата и нешто. Пенџерината отворени од Ижешко и ко рече треси, ние рипна. Оттаму те фрла, оттаму куќата вака танцува. Ајде, падни, стани. Јежи, што да ти причам. Кога престана, долго траже, кога престана, ја гледам низ пенџере доле, една куќа имаше ниско градена у комшилу, се градеше дозгора, како печурка доле, залепена. Нашата зграда, братите не можевме да ги отвориме, степеништата раздвоени, зидови паднати, не можевме да излеземе сите ствари од дневната соба, све на купе, а искршени све. Слики на столиците натакнати, искинати, закачени. И одиме низ Орце Николов улицата, згради срушени, висат пердиња, каучи, кади, надвор, све вака, згради, купови. Луѓе на и вака ја заглава се фатив, не можев да гледам. Поминавме, не знам како, отидовме за... Па језа, тоа не може да се опише, тоа само треба да видиш. Језа те фати. И ја не можев да гледам, викам, леле, вози, куте, ја не можем да гледам. И отидовме за Куманово. Мојот стрико, кој што во есента 1963 година штотуку беше завршил архитектура во Белград, се враќал дефинитивно во Скопје со автобусот од 5. Велеше дека тогаш Скопје имал само име, ништо друго. Велеше дека дождот кој постојано паѓал ги затегнувал јажињата на градот до пукнување. Само децата притрчувале одовде до онде, носејќи скршени играчки во рацете. Се друго било задушено во мртва, стара, мощна стара тишина. Единствена новост беа гробиштата. Името Скопје тогаш било составено од стотици бескрајни редици на бараки. Рамни, праволиниски, без ниту едно дрво, без живот. А да, тогаш само реката Вардар беше име пополнето со вода. Таа си течеше како порано. Како ништо да не било. Како ништо да не се поместило од место. Како вечноста да е за неа миг. Стрико ми велеше дека тој сакал ова име да го пополни со град. И тогаш ги видел. Ги видел градителите. Ги имаше од секаде и секакви. Високи, ниски, расни, во бели кошули, со темни панталони и наочари, со кравати што им се леат на ветерот, со озбилни погледи упатени кон тоа што некогаш беше град. Мафта со рацете гестикулира, покажува лево и десно, кон Вардар, кон Кале, кон плоштадот. Baraku smo vozili iz Škofje Loke, to je kraj Ljubljane, tamo blizu Ljubljane. Vozili smo odmah par dana nakon potresa. Nije od Vranja, nije bio asfalt. 3 dana i 3 noći smo mi vozili, ja i moj suvozač, pomoćnik. Bila je ruševina, ali mi smo bili tu gdje su oni smještali te barake, pravili na periferiji. Ono, nije onda, da, to je bilo odmah nakon potresa nekoliko dana, tako da nije dala ni vojska, ni policija pristup. Ги послаа до нив на тревата хартиите, ролните со пауси,
па ги извадија тефтерите, моливите, шестарите, триаголниците. На секој крај од големите паузи ставија по еден камен за да не ги дува ветрот и почнаа да гледаат. Ту во хартиите, ту во името, ту во хартиите, ту во името. Мојот стрико во тоа време беше записничар. На старите фотографии може да се види како трчка околу градителите, како им ги носи свитоците со цртежи, како им ги носи палтата, па како им помага со ориентацијата низ името и како го прави сето тоа што еден штотуку завршен студент возбуден од идејата дека ќе гради нов град може да го прави. Секогаш носи бела, чиста, испеглана кошула и кравата. Без разлика што секаде околу него и градителите дува силен ветер и ја разнесува прашината на смртта. Градителите го земаа мојот стрико во тимот. Добро, ама каков град ќе изградиме? Се прашале градителите, додека гледале ту кон исток, запад, ту кон север, ту југ, ту кон реката Вардар, ту кон планината Водно. Дали низок или пак висок? Дали стокмен или растокмен? Дали померка на луѓето што останаа под скиснатите платна или померка на градителите? Дали да изградиме град што ќе ги спречи ветровите да дуваат, или пак град измислен од сенките што сонцето ги фрла на тлото, додека пред него поминуваат авиони од цел свет, носејќи хуманитарна помош. Ако е така, тогаш градот ќе треба да изгледа како раширени авионски крила, распослани симетрично и уредно. Како и да е, решиле да изградат ваков град. Ни премногу голем, но ни премногу мал. Ниту премногу широк, ниту премногу тесен, ни премногу висок, нити пак премногу низок. Сонцето да изгрева на едниот негов крај, а да заоѓа на другиот. Реката да тече точно по средината. А сега направете макета. Ovo da vam kažem, sasvim sigurno. Skoplje je dobilo fakultet tu negde prezemljo. Skoplje je važilo i s pravom važilo da ima Skoplje i Sarajevo, da imaju najbolju modernu arhitekturu, bolju nego Beograd i Zagreb. Jer su i Beograd i Zagreb bili malo tradicionalni i Beograd je zaostajao. A Skoplje je bilo rasadnik novih ideja, znate. Ne, Skoplje je bilo apsolutno imalo već prednost pred zemljotresa. A onda se došla još jedna velika komunikacija sa svetom, to je ono što Beograd nije imao. Ima ovoga blesavog folklorizma, kao na primjer što ima u Slovačkoj, u Mađarskoj. To će biti smrtna arhitektura. To ljudi hoće, što mi pričamo, to njih ne interesuje. Oni hoće da imaju tornjeve, kule. Идолот на мојот стрико. Идолот на мојот стрико се вика Кензо Танга. Тој е човекот што го сонил Скопје, па потоа тој сон го претворил во макета. Макетата изгледала застрашувачки. Секоја макета, како што вели Стрико, како и секој сон, изгледа застрашувачки. Нема луѓе, нема дрва, ниту птици, никој не излегува на прозорите, на балконите, ниту пак некој шета по улиците. Дури и да има дрвореди, автомобили или луѓе, тие не мрдаат, не одат никаде, не постигнуваат ништо. Покружно и симетрично поставените уличиња, мали дрвени коцкици кои изигруваа автомобили, вкочањето гледаа напред. Ништо не мрдало, никаков шум,
никаков глас. Навечер, кога никој не го гледаше во темнината на своите соништа, мојот стрико сакаше да ги вози малите картонски имитации на колички низ улиците на Скопје. Ќе земеше една од нив, па ќе тргнеше од новата железничка станица, ќе влезеше во портата Скопје, а потоа ќе свртеше неколку кругови околу високите згради, столковни куќи и културни институции. Потоа с истата количка ќе продолжеше кон центарот, но ќе свртеше лево, кон југ, право кон градскиот зид. И бидејќи тука улиците се тесни, тој само со 2 прста можеше да ги вози количките, внимавајќи да не сруши некоја зграда. Доколку се случеше такво нешто, тој долго размислуваше дали да ја врати на истото место или пак да стави на место неја, да речеме, нешто друго, парк или игралиште за деца. Потоа продолжуваше во таков лак покрај зградите на градскиот зид, се до мостот Гоце Делчев, преку него под подвозникот, па таму ќе се паркираше токму пред портите на Кал и Битпазар. Тука ќе го оставеше автомобилчето и ќе земеше мало пластично човече и со него ќе ја шеташе целата стара чаршија. Ќе се качеше догоре до џамијата, оттаму горе на Калето и ќе го наблюдуваше Скопје. Понекогаш ќе си ја земеше храброста да премести овде-онде по некој објект, па дури малку да претера во тоа. Така во таа игра тој си создаваше нов град, поинаков од Макензо, град по мерка на мојот стрико. Си дозволуваше дури и да го завика Пјеско, тој град што сам тој молкум го градеше. Пјеско е исто што и Скопје, само што нештата се превртени, променети. Понекогаш си дозволуваше во собствената тишина да се праша дали Пјеско е вистинскиот град, а Скопје превртена стварност или обратно. Таа мисла му го радуваше срцето. Но имаше и мигови кога некаков страв му повладуваше со срцето, некаква јанза, некаква необјаснива болка. А потоа ќе фатеше со двете раце да ја тресе масата на која беше поставена макетата. Прво полека, потоа се посилно, се додека не почнат да паѓаат првите згради и да ги поклопуваат луѓето што скаменети гледаа кон джиновите што паѓаат. Ништо не се слушаше, никаков пискот на избезумени луѓе, никакво шкрипење автомобили. Се беше пропаднато под мртвата тишина на паднатите картонски згради. И од таа тишина тој се морничавеше. Рано наутро, пред да дојдат градителите, тој повторно го рушеше градот Пјеско и го создаваше повторно Скопје на танге, со неверојатна прецизност. Како шахистите кои со неверојатна прецизност можат да реконструираат цела партија шах и сите движења. Викнете мајстори, рекоа градителите откако беа сосема задоволни од макетата. И тие почнаа да доаѓаат од секаде. Од исток, од запад, од север, југ, преку небото, преку реката, по сувоземен пат, по шумите и планините, ги имаше од сите видови и сите можни хиерархии, слаби, дебели, високи, крупни, главни мајстори, па помошници, консултанти, цидари, дреари, теслари, највеќе заварувачи. Заваруваа железни прачки. Над нив бетонјерите фрлаа бетони. Растеа зидовите, растеа столбовите, растеа и мајсторите и нивните семејства. Мајсторите што го изградиле Скопје.
Работеле упорно, додека го граделе зидот околу плоштадот, зидот по кој весело подскокнуваа градителите. За цело време, мојот стрико, кога го назначиле за главен надгледувач на изградбата на градот, скокаше по крововите на градскиот зид од зграда до зграда, од кула на кула, од тераса на тераса и даваше наредби. Кензо рекол вака, Кензо рекол така, тоа не така, тоа вака. Ајде побргу малце, ајде повесело. Сакам песна да се слушне. Може, дури и социјалистичка. Мојот стрикот тогаш се чинеше дека е задоволен. Иако во собствените мисли додаваше, одземаше, кроеше и сонуваше за градот Пјеско. Постојано гледаше туво макетата, туво градот, туво механизацијата, туво мајсторите, туво градителите. Понекогаш ситуацијата му бегаше од контрола, тој нервозно фрлаше со све што можеше да се фрла околу него. Но, сепак, ја сакаше макетата и го сакаше Скопје. Еве сега нешто за улиците. Кога сонцето ќе се спушти на некој плоштад, кога ќе легне на земја, тогаш велиме дека тој град добил улици. Улиците во Скопје никогаш не заминуваат, туку постојано се враќаат. Кога дојде на ред да се изгради железничката станица и Скопската порта, според макетата на Кензо, мојот стрико претерано се возбуди. Одеше од човек на човек, му објаснуваше што се има тука на оваа порта, разговараше со непознатите минувачи, воодушевено покажувајќи им слики од макетата и тоа што тука на ова место ќе треба да има. Потоа малку ќе замижеше и ќе продолжиш. Секој човек добронамерник што ќе слезе на оваа железничка станица, ќе го има овој прекрасен поглед на градот на иднината, Скопје. Потоа, преку пешачката зона, помеѓу високите блокови, ќе оди кон центарот, каде што ќе го дочека скалест плоштад. Ете, токму таму, кај таа чистинка. Веднаш влегуваш помеѓу две колони на згради, кои се меѓу себе поврзани со продавници, стоковни куќи, културно-забавни делови. Овој дел изгледа како спремен за индивидуални воздушни летала што комуницираат помеѓу зградите. Крајот на 21. век. Потоа го поминуваш тој дел и стигнуваш до плоштадот на Скопје. Овој денешен од крајот на 19-тиот и почетокот на 20 век. Тука малку се превртуваш и опреку еден камен мост ги напушташ овие векови и одиш од левата страна на реката Вардар право во среден век. Каде имаш кале и битпазар? Што сакаш повеќе? Вели стрико ми. Илјадници години човекова историја ги проодуваш за неполн полојна сат. Така. Така се воодушевувал мојот стрико од макетата. Никогаш не сум ве запознал. Ниту пак знам како сега изгледате. Некој вели дека имате 100 години, некој дека имате 1000. Во секој случај имам една ваша стара фотографија на која сте со европско дело со кравата. Гледате во мене, во раката држите пенкало. Пред вас стои отворена книга. На фотографијата не може да се забележи ништо што упатува на тоа дека сте познат архитект и дека имате некаква врска со Хирошима, а за Скопје да не зборувам. Според ова моје филмско обраќање до вас, кој нема можеби никогаш да го прочитате или видите, се чини бесцелно. Поводот поради која ви се јавувам
е исчезнувањето на мојот стрико во самиот себе. Ке прашате каква врска имате вие со тоа, но јас мислам дека причината сте токму вие. Не, никако не го сваќате ово во негативна смисла. Впрочем, кога ќе да знаете неговата приказна, ќе ви бидат некои работи многу појасни. Всушност за вас дознав токму од мојот исчезнат стрико, чија обсесија му бевте токму вие, градителот на разурнатите градови. Така бе нарекуваше. Последен пат кога го видов, тој се расправаше со вас, иако луѓето што го виделе како чекори по пешачката зона долж Вардар мислеа дека разговара со самиот себе си. А дека разговарал со вас точно знам, бидејќи вие, токму вие, му бевте соговорник во неговите соништа, во неговите замислени проекти. Зборуваше со вас како да сте тука пред него. Понекогаш ја пружаше раката како да сака да ве допре, но потоа енергично ја трга како да сака да ве отфрли. Понекогаш се смееше на глас, додека ви покажува некакви цртежи, а понекогаш ги фрла во правецот во кој што тој помислува дека седите. И така, дури и кога шеташе низ Скопје, тој е во ваша придружба покажува со раката кон Калето, потоа кон Битпазар, па кон градскиот зид. Но највеќе се задржува кај новата железничка. Мојот стрико велеше дека сте вие голем архитект, преголем за нашите поими, што не исклучува сепак можноста да полемизира со вас околу разурнатите градови, околу новите градови, околу макетите, всушност околу новото Скопје. Такво какво што е и такво какво што треба да биде. А што се однесува до макетата, таа вашата, можам да ги кажам дека ја пронашле смачкана. Некој или нешто, не знам, скока цело време со нозете на неа, се додека сосем не ја парчуса. Зградите, улиците, мостовите, автомобилите, дрворедите, луѓето, надвозниците, градскиот зид, се беше смачкано, не баре од земјотрес. Зошто и како остана мистерија, како што остана затворањето во себе на стрикоми. Да не знаете нешто за тоа. Да не ви напишал некој писмо. Или некоја порака.